Се моли господинът Антон Феваров. Ајде Антон, дошти канцеларија уште. Овде ваш нема, ја се работа. Може ли фотографите? Само да се освободи просторот за движење, моли ме. Еми публиката веќе го наградува за гато со остали си от овчар. Елеганция во движение. Трето место, Саме! Трето место, Саме! Помер,
second place, първо место. Родезия Ричбек, second place. Елегансен. Бас Елеганс, number one, first place. Аустралиен Шепан. Честити за първото от Аустралиен. Благодарим за сите останатите участници.